Певе, во третата дискусија се осмеливте како пратеничка група да земете збор. Првите две дискусии ги скокнавте. Се извинувам што вака со дискусиите ве ставивме унезгодно. Е сега околу пратеникот Ковачевски, ние колешки не прибираме стари кадри, строшени кадри, корумпирани кадри како вие што прибирате, но и те како ќе го прибереме гласачкото тело. Има вас, има се да се... Ве молам. Благодарам.